благодарейки на ангажманот на стручниот штаб и кошаркарите, работите одеа добро. Проблемите ги решававме во од и особено настапите што ги има, значи првите две средби со Бугарија во Скопје, па потоа двете во Бугарија, па потоа настапот на турнирот во Руманија, даваат надеж дека се работело добро. Искуството што децата и тие шест средби го имаат собрано, тоа што е тоа нивни прв контакт со меѓународни настапи, сигурно ќе влијае на нивниот понатамошен развој. Одигравме шест квалитетни надпревари, каде видовме до каде сме. Пробавме тие аномалии што ги имаме да ги отстраниме. Значи, бевме рамноправен противник со една Бугарија, која е претендент за тој највисок пласман како домакин, дори во Самоков успеавме да ги победиме, со Израел, кој е во А дивизија, до третата четвртина значи ние се носевме со нив. Со Романија исто така, значи не се посрамивме, дадовме све од себе и одигравме максимално на сите тие надпревари. Направивме една хомогена репрезентација составена од кошаркари од повеќе градови во Македонија и мислам дека тоа ќе биде клучот и таа репрезентација ќе даде своевиден успех, бидејќи овие деца се кошаркари како едно семејство и се надевам на позитивен исход од тоа Европско првенство. Атмосферата во екипата е добра. Секој ден се по-добри, по-добра. На некој вака пласман не можеме да ветиме, ама тоа што знаме дека секој од нас 12 ќе даи максимум и ќе се бориме со секој можен атом до последниот надпер. Тоа е тоа. Одлуката на стручниот совет и на Кошаркарска федерација беше да јас ја превземам оваа репрезентација до 16 години, што мене ми беше особено драго и чест и задоволство, нормално да си селектор на национален тим. А тоа што во минатото оваа репрезентација беше топовско месо и губеше, докажавме ние со нашиот настав во Руманија, бидејќи таа истата репрезентација, ако не победила со 40 разлика во декември, сега едвај не победи 15 десетина разлика. Значи, имаме мрднато некоја мртва точка и јас можам да гарантирам дека овие кошаркари не се толку слаби како што претходно си имаше некоја слика за нив и тоа ќе го докажеме сега на ова Европско првенство. Поставеноста и местото наше, каде што веќе излезе конкретен податок дека сме 41 во Европа до 18 години, треба реално да разбереме кои сме, што сме и каде сакаме да одиме. Значи, состојбата е таква каква што е. Меѓутоа, тоа нас не сопира во желбите и потребите да работиме или да го коригираме начинот на работа. Затоа мислам дека ќе се вратам па конкретно на преварите со Бугарија. Владко е тука, може да потврди или да негира. Јас бев разочаран после првите две средби со бугарската репрезентација кога они играат тука. И него конкретно му кажав дека бугарите, десетиот играч на бугарите изгледа поубаво него нашиот прв играч. Зборам од атлетска гледна точка, од физички предиспозиции. Така да, состојбата, што реков, во меѓувреме дава некои резултати, меѓутоа ве молам во овие младински категории, немојте да баратате со податоци, освоени титули, 40 разлика, 50 разлика, порази, па сме смалиле на 15, па тоа е голем успех. Тоа сето говори за состојбата во која ја наоѓаме кошарката кај нас во овој момент. Значи, доколку Влад Косвил две титули, верувајте ми, тоа вреди 24 сата,
Меѓутоа е потврдено дека е храбар и се става на располагање на потребите на Кошаркарскиот совет на Македонија, како што рече назначено стручниот совет, да со тој негов рейтинг што го има, даде придонес во итноста на состојбата што е во моментот во младинската кошарка што имаме. Прво, како успех би оценил добра игра на репрезентацијата. Значи, едно квалитетно представување на Македонија. И, нормално, одиме ние со една цел да поминеме групата. Значи, тоа ни е една цел зацртана. И сега, дали ќе успееме, ќе видиме. Под група. Да. Зато што во прес зема групи. Кај што е доста тешка, имаме пет последователни надпревари. Малце и системот сега ние на пријателски надпревари што го игравме беа малку збиени тие една по друга. Да видиме на со што располагаме и до каде сме припремени за ова европско. Противниците се доста квалитетни. Имаме во група една Шведска која е во 18 и 20 години влезе во дивизија, естонците кои играат добра, брза, атрактивна кошарка, Исланд, Португалија и Украина. Значи, јас само би замолил за една поголема верба во овие млади кошаркари и да им се даде една поддршка, бидејќи јас мислам они се седнината на македонската кошарка. Нашата предност е во таа агресивна одбрана и пред се брза игра, а хендикеп во тоа што ги гледам другите репрезентации би можеле да имаме некаде во висината, али со заградување и со агресивна одбрана мислам дека би го анулирале тоа.